Германскиот весник Frankfurter Allgemeine Zeitung денес објави анализа во која наведува дека новата германска влада го менува курсот во однос на проширувањето на Европската унија. Според ФАЦ, идниот прием на нови членки во ЕУ ќе зависи од внатрешните реформи на Унијата, односно во прв ред укинувањето на едногласноста во надворешната политика. На оваа тема во Дневникот разговарам со Борис Георгиевски од македонската редакција на Дојче Веле. Борис, добро вечер. Што ќе значи оваа променета политика на новата германска влада кон проширувањето? Добро вечер. Накусот ќе значи дека проширувањето на Европската унија ќе запре доколку не се спроведат внатрешни реформи, односно доколку не се укине принципот на консензус или едногласноста во донесувањето на одлуките. Да објаснам за вашите гледачи, коалицијскиот договор меѓу конзервативната ЦДУ и социјалдемократите е базата врз која ќе функционира едната германска влада. Конкретно во однос на проширувањето, делот од договорот е кусно многу јасен. Ќе ви прочитам цитат од коалицијскиот договор кој го вели следново: проширувањето на Европската унија и незиниот капацитет за прием на нови членки мора да одат рака под рака. Затоа, најдосна со следното проширување потребна ни е внатрешна консолидација и реформа на ЕУ која институционално ќе ја зајакнува. Принципот на консензус во Европскиот совет не смее да стане кочница за донесување одлуки. Затворен цитат. При тоа важно да се напомене дека идната влада останува на ставот дека проширувањето на ЕУ е заеднички интерес и дека ќе продолжи поддршката за земјите кандидати, вклучително и Македонија, како што се наведува во коалицијскиот договор. Борис, што е причината за ваквата промена на ставот во Берлин? Досега од Германија постојано слушавме пораки дека процесот на внатрешни реформи на Европската унија треба да тече паралелно со процесот на проширување. Овој весник Frankfurter Allgemeine Zeitung ова го толкува како прифаќање на реалноста од страна на едната германска влада и на некој начин приближување до позицијата на Франција. Имено фактот дека Унијата веќе подолго време има голем проблем со обезбедување консензус за клучни одлуки, примерот на Унгарија која со години блокира одлуки и ставови на останатите 26 земји членки, особено во однос на руската агресија врз Украина, е добро познат, но не е само Унгарија. Поминатото тоа го правеше и Полска, повремено го прави и Словачка, во секој момент може да го направи било која друга земја членка. И очигледно е дека полека и во Берлин преовладува ставот кој веќе подолго време го има и Париз, дека Европската унија не може да функционира ни со 27 земји членки, а камоли со дополнителни 5 или 6. И особено што во дел од тие земји, ФАЦ ги апострофира како примери Србија и Молдавија, постои доста силно руско влијание и симпатии кон Владимир Путин, кои во иднина би можеле уште дополнително да го отежнат функционирањето на Унијата. Борис, доколку проширувањето запре, додека не се спроведат реформите во ЕУ, кои би биле алтернативите за Македонија и за другите земји кандидати? Да, тоа е добро прашање. Најпрво факт е дека во моментов е речиси невозможно да се очекува дека било која земја членка на ЕУ ќе се откаже од правото на вето. Од тука тоа прави реформата која посакуваат и Франција и Германија речиси невозможна, а во исто време би значело доколку сето ова излезе како државна политика и крај на проширувањето. Frankfurter Allgemeine Zeitung затоа предлага да се актуализира повторно идејата за економска интеграција на земјите кандидати без новите членки да имаат пристап до, така да речем, масата на која се носат политичките одлуки. Значи тоа е оној предлог кој, доколку се сеќавате, циркулираше пред 4 години за Европска економска заедница, а кој го одбија речиси сите земји од регионот, вклучително и Македонија тогаш. Земјите кандидати со овој модел би добиле пристап до заедничкиот пазар на Европската унија, но претходно ќе мора да ги спроведат сите реформи и да ги исполнат истите критериуми како за полноправно членство. Дали вакво нешто ќе биде прифатливо за новите власти во Скопје останува да се види, но според германскиот весник оваа цел е веројатно единствената реална во овој момент. Да, секако во следните денови ќе биде важно да ги слушнеме и позициите на македонската влада по однос на променитата политика на новата германска влада во однос на проширувањето. Борис Георгиевски, Дојче Веле, благодарам за вклучувањето во Дневникот. Ви благодарам.